почитувани представници на Фудбалската федерација на Македонија и на Обштинскиот фудбалски сојуз од Струмица, драги дечиња, влюбеници во фудбалската игра, почитувани љубители на најважната споредна работа во светот. Во пресрет на фудбалскиот мега спектакл што на 8 август ќе се случи на националната арена на Филип II во главниот град на нашата земја, а во кој за суперкупот на УЕФА Мегдан ќе споделат фудбалските гиганти Реал Мадрид и Манчестер Юнайтед. Големо е задоволството за Струмица и за сите струмичани што нашиот град е еден од домакините на Грајсфорд, настанот трофеј тура за Скопје Суперкуп 2017, како дел од промотивните активности за овој градиозен спортски настан. Драги дечиња од струмичките фудбалски клубови, денес Фудбалската федерација на Македонија во соработка со Обштинскиот фудбалски сојуз Струмица ви овозможува да бидете дел од фудбалските игри со кои го промовирате одржувањето на големиот суперкуп кој ќе се одржи во нашата Македонија. Истовремено ми се укажува исклучително убава и ретка можност да ги видиме одблиску и да се фотографираме со трите најгледни трофеи на УЕФА, трофеи кои високо биле кренати во рацете на најголемите европски и светски фудбалски звезди, меѓу кои и нашиот струмичанец Горан Пандев. Ви посакувам, драги дечиња, да ги уживате во денешните фудбалски игри и да советувам никогаш да не престанете да соловате. Може би ќе дојде ден кога некој од овие трофеи ќе се најде и во вашите високо кренати раце. Да го празнуваме фудбалот, а на 8 август сите да се гордееме што Скопје и Македонија се центарот на влијанието на фудбалската Европа. Благодарам.